Имав среќа да работам и во делот за едукација, каде што се нудеа обуки за сите можности, типови на најнови технологии, затоа што, нели, идејата беше преку тие едукативни центри да се оспособат идни потенцијални вработени во техничкиот сектор. И тука сватив и тука дојде и идејата и интересно е дека патот каде што мене ме воведе, сватив дека, за жал, голем број на девојки не се запишуваат на одредени насоки, затоа што кога ќе влезеш во самата просторија има само момци, уште од старт си мислиш, абе, ова да не е за мене, знаеш, као да не е, нели, се собир само на... Така што почнав да експериментирам во самата моја работа тогаш, нели, спојувајќи го бизнисот и технологијата, почнав и експерименти од типот, ајде да видиме ако замолам или направиме договор со некоја девојките, дечки, дали сакате, им кажав, дали сакате да почнете со оваа академија две недели, понатака ако не сакате, може слободно да ве префрлиме без никаков трошок нотарски, се останато. И да бидам искрена, после тој експеримент немаше девојка што се префрли. Едноставно сватија дека беа добро примени, фала Богу, и од момците што беа во групата, и плюс навистина добро се снајдоа и во таа област. И така почнав јас директно, индиректно да сваќам дека можеби потребна е некој таков тип на поддршка, помош, каде што едноставно се дава на секој што ќе дојде можност да види како е, а понатаму информативно да одлучи дали, нели, тоа е за него или не. Информирано да одлучи, да.